Премиерот Емил Димитриев ја посети новоотворената фабрика за кондитерски производи во Штип. Оваа успешна бизнес приказна се разви благодарение на мерката на владата Македонија вработува еден, па така во фирмата од вкупно 18 вработени, 15 лица од различни категории се вработуваат преку владината мерка. Преку проектот само во Штип и Штипско се вработени 968 лица во 336 компании. На државно ниво оваа програма донесе на Република Македонија нови 19.000 вработувања, а мерката ја искористија повеќе од 10.000 компании, што значи дека мерката е добро обмислена, дава одлични резултати и затоа се одлучивме да одиме со нова мерка Македонија вработува 2, која што ги нуди слични бенефити за компаниите. Доста влијаеше на намалување на невработеноста и зголемување на работно ангажирани лица. Управителот на компанијата Александар Петрушевски истакна дека оваа мерка е од огромна помош, посебно за новите компании и охрабрување за младите лица кои ќе се одлучат да започнат собствен бизнис. Ние сега моментално да се спремаме да аплицираме и за новата програма кој го не вработува 2, бидејќи планираме да го прошириме производствениот процес. Имаме продажба во Македонија, извоз во Босна и Херцеговина, некои преговори за Косово. Сите заинтересирани фирми кои го исполнуваат основниот цензус, да не го намалиле бројот на вработените заклучно со месец мај и да ги имаат платено сите придонеси и даноци, од денес ке може да аплицираат за новата програма.